Временска прогноза на Телма телевизија. Во текот на утрешниот ден не очекува променливо облачно време, ќе има и сончеви периоди, но утре особено во втората половина од денот очекуваме да има локална појава на нестабилност со краткотраен порен дожд и грмежи. И покрај ова нема да има промена кај температурата, така што топло ќе се задржи и утре, нешто сличен максимум на денешниот. Скопје максимум до 29, како и во Куманово, Велес 31, Гостивар 30. И во Маврово утре со попладневна нестабилност, овде само за степен 2 пониска дневна температура во споредба со денешната. Крушево 24, во Прилеп и Притор 26, Охрид и таму утре променливо облачено, нешто постабилно овде со дневна температура до 27 степени. Димиркапија 30, Гевгелија 31, Кавадарци и Струмица и овде утре ќе биде променливо облачно, но топло максимум до 29 степени, како и во Свети Николе и Виница. И во североисточните делови од зимјава со попладневна нестабилност утре, штип максимум до 30 степени. По петок и саботек имаме стабилно, сончево и уште потопло време како завршница, календарски завршница на летото. По сабота веќе всушност ни започнува есента, но ќе имаме навистина висока температура, максимумот во сабота од 28 до 35 степени. И веќе во недела, па од сега гледано и во понеделник, имаме природна дестабилизација на временската состојба со продор на влажна воздушна маса, но ќе имаме и за некој степен пониска дневна температура. Максимумот за недела во интервал од 25 до 32. Ви благодарам на вниманието и пријатно.